Не е само бугарското вето проблем за македонските интеграции. Европската унија предупредува дека треба да продолжи процесот на реформи и усогласување со европските стандарди, но сериозно забележува дека трендот на носење закони по скратена постапка мора да запре во парламентот, вели евроамбасадорот Дејвид Гир, кој по 5 месеци од донесувањето на извештајот, дури денеска го презентираше пред пратениците. Според него, сите народни избраници мора да работат заедно за да се постигнат целите од европската агенда. Забелешува дека парламентот продолжува со својата легислативна функција, но забележува дека треба да имаме помала и ограничена употреба на скратените постапки на законите. Тука сакам да додадам дека многу е важно да има соработка меѓу политичките страни во напредување на агендата на Европската унија. И покрај бројните забелешки на унијата за спроведување на реформите, вице-премиерот за европски прашања Бојан Маричик бил задоволен од она што било направено во сите области. Ако пред само неколку дена како власт го одбија повикот на опозицијата за национално обединување, Маричик сега токму од парламентот ги повика сите политички чинители да бидат обединети за европските интеграции. Темпото на реформите најмногу зависи од нашата посветеност и искрен пристап, како и широкиот консензус во општеството, но исто така и во ова наше собрание, кој е необходен за да напредуваме со посакуваното темпо. Секако дека формалниот почеток на пристапните преговори ќе го обезбеди необходниот поттик за спроведување на подлабински реформи со забрзана динамика, не само во усогласувањето со правото на ЕУ, туку и во суштинска имплементација на донесените закони. Председателот на Комисијата за европски прашања Арбор Адеми, кој дури по 5 месеци од добивањето на извештајот на Европската унија, дури денеска закажа негово разгледување, вели дека добрососедските односи со Бугарија се државен приоритет кој не можеме да избегаме. Пратеничката група на ВМРО-ДПМН е пак на иста линија со ГЕР. Вела дека агендата која спроведува мнозинството со ставање на закони на брза лента не носи бенефит за граѓаните, ниту пак позитивна оценка од Брисел. Ние имаме 45 до 50% донесени закони на брза лента. Со флагрантно кршење на процедурите од деловникот и злоупотреба на европското знаме и за закони кои не се усогласени со европското законодавство. Ова е нотирано и во европскиот извештај. И во овој извештај од Брисел, Унијата повторно алармира дека Македонија мора да работи на забрзување на реформите, владење на правото и спречување на корупцијата.